ги победивте Ванхол, влеговте во Final Four. Кои се импресиите од овој надпревар? Па како што се очекуваше и пред надпреварот, се одигра надпревар помеѓу две изедначени екипи во регуларниот дел од првенството. Сепак, ние пред почетокот на надпреварот, малата фаворитска улога ја дадовме на екипата на Ванхол, бидејќи ние бевме хендикепирани со играчи кои што моментално не се со нас. Сепак ги поздравувам и се надевам дека во полуфиналето ќе присуствуваат на полуфиналната средба за да ни помогнат да учествуваме во големото финале како што очекувавме пред почетокот на сезоната. Честитки до противничката екипа и се гледаме во големото финале. Ви благодарам. Благодарам и на вас.